Одат во училиште и не ја знаат причината зошто овие луѓе протестираат во 7:30 изутрина. Јазикот и наставата на нивниот мајчин јазик беа причината зошто жителите од Чашка беа будни од рано изутрина. Проблемот е зошто да се отвори тука албанска паралелка, бидејќи ова населено место е 100% македонско. А тие деца учат на македонски јазик? Знам, учат. Не може да учат на мајчин јазик? Децата имаат право да учат на мајчин јазик. Меѓутоа, Централно албанско, Матично албанско училиште е училиштето Лирија во Јаболчиште. Има албански училишта во Бусилци, во Сливник, може таму да одат да се учат. Демонстрантите велат дека се родители на децата од школото Тодор Јанев од општина Чашка. Велат дека се противат заедно со нивните деца во истото училиште, освен македонскиот јазик, да се изучува и албанскиот. Еден родител сугерираше учениците албанци од селата во Чашка да одат и да следат настава во Јаболчиште. На територија на општина Чашка има веќе училиште во Јаболчиште и општината е задолжена да плаќа превоз за сите дечиња што сакаат да си следат настава на албански јазик. Населбава е етнички чиста, затоа сме против. По едночасовниот протест пред училиштето сите заедно се упатија кон општината. Независно од мотивот на демонстрантите, нив ги пречека градоначалникот на Чашка. По завршувањето на средбата излезе и ја даде следната изјава. Имавме и совет во општината, во тука, и му ги презентиравме сите аргументи на министерот. Како заклучок од тој состанок се донесе дека не треба да се оди против родителите, против народот, против луѓето. Во тој контекст, Општина Чашка утре на Советот, кој што ќе биде, во, мислам дека е во 13 часот, ќе донесе заклучок со кој што ја охрабрува и директорката и одборот училишен да продолжат понатаму во изнаоѓање на решение за ова барање од децата кој што се од албанска етничка заедница. Тоа што го кажа градоначалникот, како што се чини, им одговара на демонстрантите и не се плашеа да го покажа тоа. Ајде, пријатно. Повеќето од учениците албанци кои учат во училиштето Тодор Јанев во Чашка се од Баница и не има овозможено да учат на нивен мајчин јазик. Од Баница до Јаболчиште има 33,6 километри, односно 51 минута патување со комбе или автомобил, додека од Баница до Чашка само 12 минути. Отворањето на албанска паралелка во Чашка би го решило проблемот на околните албански села кои би можеле да се школуваат на нивниот мајчин јазик, албанскиот.